Главното прибежиште на скопјани и жителите на Скопје од сообраќајниот метеж и урбанистичкиот хаос, за солниште од гласната метропола, вулканиот град и спас од загадениот воздух, викенд лулка за прибирање на витамин Д, но и атрактивна локација за туристите. Скопскиот рај се нарекува Водно. Убавата планина од 3 јуни 2011 година станува уште попримамлива, откако станува подостапна и попристапна за посета до највисоката точка, од каде распослано како черга се гледа подножјето на Водно. Ова утро и ние се издигнавме горе, над Скопје, на 1066 метри надморска височина. Нема да се пофалиме со утринско планинарење, но ќе се оправдаме со тоа што брзавме да ви ги пренесеме убавините од тука и приказната која ја крие Скопската жичница. И нашиот утрински подвиг е се со цел да ве примамиме и вие да излезете на свеж воздух. Жичницата Милениумски крст за помалку од 5 минути не издигна до последната точка – Крстовар. По топлото планинско чајче со кое не угостија, поразговаравме со нашиот домакин Борис Ивановски. Ви благодарам што ја прифативте поканата и што со нас и со нашите гледачи ќе споделиме за сите детали поврзани со оваа жичница. Ви благодараме и на вас на поканата. Поздрав до гледачите на Алфа телевизија. Така, ајде да започнеме. 12 години, ова е 13-та година ја ситниме со еден од најатрактивните места. Ќе речам најатрактивната локација е токму оваа жичница, бидејќи привлекува многу туристи. Со постоењето на жичницата се размрда и градот Скопје. Кажете ми, имаме ли статистика, водите ли статистика од прилика колку луѓе се качиле на жичницата? Па водиме статистика, да ви кажам вака, пошто кажавте да веќе 13 на години како постои жичницата, кога почнаме со работа, оние планинари што се тука што доаѓа, можеше да на прсти да ги изброиш на раздвиженоста, да кажем. Сега некаде имаме и по 700, по 800 билети само за враќање во еден ден. Оние што доаѓаат горе што пешачата се враќаат со жичара, а има и други што се враќаат и пешки. Похрабрите. Да. И со кондиција повеќе. А инаку со жичарата имаме доста превезени патници. Сега бројка, да кажем, ајде, во цела Македонија има превезено во овој период, да кажем, да бидам малку поскромен. Инаку зависиме од времето и близината што е тука, дури да кажем и она матка која што е без конкуренција најдобро ја засенивме, затоа што е многу поблиску жичарата, таму е пристапот малку полаш и имаме доста посетители. Преку недела, обично во летниот период имаме доста страни гости, а викендите имаме и празниците, имаме и домашни гости, тогаш се и наголемите гужви. Така, од прилика викенди, има ли кулминација? Кога е кулминацијата? Има ли ден кој бил фасцинантен со бројка на посетеност на жичницата? Па има, најчесто се неделите, пошто сите сега и со законот нема да се работи, не се работи во недела и обично се неделите и празниците кога се и самата близина и да бидеме реални и оваа криза не можат луѓето да одат подалеку и тука им е најблиску и најевтино да дојдат и имаме посетеност. Инаку, еве као за пример да кажем, јануари имаме некаде, овој јануари, околу 30.000 билети, не рачунајќи ги децата до 6 години, кои што не ги венитираме, пошто не ги наплаќаме, значи некаде преку 30.000 посетители имаме со жичарата само. Интересно е што жичарата нуди можност да се привезат и миленици, воедно нуди можност и велосипедистите, односно оние кои што не сакаат да се искачат со велосипед до овде, и таква можност нуди. Бидејќи сте од почетокот на постоењето овде, на оваа позиција, сте виделе секакви лица, сте виделе секакви реакции. Споделете со нас како реагираат оние кои што првпат се соочуваат со жичницата? Какви се реакциите? Какви се коментари добивате? Видите, само што ќе влезат веќе во оној делот кај што е жичарата, малку се луѓето престрашени, сепак е нешто ново за оние што доаѓаа прв пат што не се возеле.
После тоа веќе се навикнуваат и има разни реакции сега во тој дел, од страв, малку од паника, од сите тие работи. Има забавни моменти, јас сум била сведок на ситуации со миленици, со кучиња кои што не сакаат да влезат. Има такви дури и непријатни ситуации кога куќето не сака да влезе во... Па има, сигурно дека има, ние ги возиме и по законот за сообраќај треба да биде во транспортера. Ние како луѓе и како нација не почитуваме тоа и ги возиме и во колите ги возиме без транспортери. Не се навикнати миленичињата да бидат и има малку проблем околу тоа. И дури некои одбиваат да ги возат во транспортер, така малку со убедување така. Да, треба да се навикнеме на оние основни правила на однесување. Како човек кој што секојдневно е овде, сакам да ве прашам и околу културата на однесувањето. Еве со овој разговор да ја поттикнеме таа култура кај народот кој што доаѓа овде. Забележувате ли подобрување во однесувањето на луѓето кои што доаѓаат на планина во однос на оставање на отпад? Како се однесуваат ете и со жичницата? Дали имаме културно однесување? Во почетокот не бавме толку, а сега веќе сум задоволен. Доста веќе напредуваме во тој дел како народ и како посетители. Немаме многу околу тој дел оно што е оставање на отпад и сето тоа. Се многу посовесни патниците и граѓаните и планинарите што доаѓаат тука, така да немаме толку многу проблем. Нити во кабините, нити во жичарата. Бидејќи овој разговор го правиме во период не е викенд, тоа сакам да кажам, не се забележува многу раздвиженост овде ќе споделиме со гледачите, но забележуваме туристи. Јас конкретно забележав странци кои што има овде. Дали тоа е показател дека во периодот секако и во текот на неделата има посетеност од граѓани кои што можеби се од кои што не се државјани на Македонија? Каква е посетеноста за време на работните денови? Како што кажав, независимо од времето, колку сме и претежно и луѓето како се слободни, што се слободни. Во оној дел, да кажеме, од април до ноември, преку недела, претежно работиме со страни туристи, а и тука и сега и овој период имаме исто преку недела работиме и со страни туристи повеќе, него со домашни, а викендите веќе сосема друга слика, тогаш имаме и наши посетители. И надвор од Скопје претпоставувам доаѓа. Имаме ли можеби статистика за тоа колку странски државјани биле? Дали водите за такво нешто статистика? Не, за тоа не можеме да водиме статистика, затоа што билетите се цената на билетите исто дали за страни или за домашни гости, немаме како да водиме статистика, ама некоја моја проценка, пошто сум долго во оваа бранша, сметам дека 70% од посетителите што се во Скопје, па и во Македонија се тука присутни. Неизбежно е веќе жичарата за да се посети. Господин Борис, ајде малку околу техничкиот момент, како функционира жичницата, односно со колкава брзина? 28 куполи се вкупно, колкав е капацитетот, колку луѓе може да собере? Точно, 28 кабини имаме и тие се за по 8 патника кабините. Капацитетот, пресметаниот капацитет на конструкторот е некаде околу 2200 патници на сат, ама во реалноста не може така да биде, секојаш не може да бидат фул кабините, така да возиме со брзина некаде околу 3,5 метри во секунда, која што е некоја економика и за да можат, пошто е туристичка жичара, да можат и да си погледаат да уживаат во возењето. Инаку може максималната брзина е 6 метри во секунда, тогаш и не може многу и да се види. Пошто е као и панорамско разгледување. Во одредени ситуации, односно кога имаме ветровито време, жичницата не работи. Тоа сме сведоци и вие овде како вие и вработените во жичницата апелираат и им посочуваат на оние кои што се посетители да внимаваат при однесувањето кога имаме одредено невреме. Жичницата не работи во понеделник и не работи во периодот кога има ветровито време, така? Неработен ден е понеделник за жичницата, тоа е по законот за работни односи, кај што вработените треба да си тоа
добијате еден неделен одмор и последниот вторник по месецот кој што го користиме за сервисирање, за проверки и за тоа. А оно што се однесува до ветерот, не е само ветерот, законска обврска имаме кај што законодавецот предвидел кога е невреме, ветер, видливоста намалена, тогаш мораме да исклучиме жичарата, односно од безбедностни причини. Тоа е пред се безбедноста, па на патниците и на жичарата и на вработените нормално. Инаку за ветерот конкретно пред некој ден што беше, тогаш имаме ние на 2 столба имаме поставено ветромери и ја пратиме ситуацијата колку дува и како дува. Дозволено ни е зависно од правецот од 16 метри во секунда, веќе се јавуваат алармите, се вклучуваат на 20 метри самата ја намалува брзината, на 21 метар веќе исклучува чарата и во тој период во саботата конкретно беше, имавме удари од 32 метри во секунда, што е 2 пати над дозволениот минимум. И во тој период не возиме, прекинуваме со патници, со возење на патници, затоа што сепак е безбедно ама непријатно е возењето во такви услови. Така. И тогаш не возиме патници, чекаме дали да се смери времето или пак воопшто не стартуваме. Така, ќе повикаме овде на разбирање, да знаат оние кои што во такви услови доаѓаат овде зошто жичницата не работи и секако ќе повикаме сите оние кои што никогаш не биле да дојдат и да ја посетат и да се повозат на оваа панорамска жичница и секако оние кои што ретко ја посетуваат да ги поттикнеме почесто да го прават тоа. Сигурно, убаво е тука, најблиску е, најевтино е и најбрзо може да си дојде, да си прошета, да си ужива, да си, што викам јас, да си фати D3 и да си се врати дома на ручек и сето тоа. Да, не случајно реков во најавата овде колку и да е минусни температури е топло. Топло е на душата, топло е на срцето. Ви благодарам многу за одвоеното време, простор и за гостопримството кој што ни го понудивте со тоа топло чајче и вкусно чајче што го испивме со вас. Ви благодарам и на вас.